Песимизам наспроти оптимизам помеѓу експертите на релација Скопје-Софија за исходот од новата рунда преговори на крајот од октомври. Бугарските познавачи на комплексноста на спорот меѓу Македонија и Бугарија сметаат дека преговорите ќе имаат позитивен исход, а декември е достижен за датум за прва меѓувладина конференција на земјата со ЕУ. Според нив, иако Бугарија нема да прави одстапки, сепак собарањето за бугарите во македонскиот устав се прави дефокус и во заден план Бугарија ја става историската вистина. Не вярвам, че някой би могъл да направи такава отстъпка, най-малкото защото в България това е политически неприемливо. Не верувам дека некој може да направи отстапка за историската вистина, најмалку поради тоа што во Бугарија тоа е политички неприфатливо. Сепак сметам дека тоа барање сега се става во заден план, што е многу важно. Не мислам дека во моментот е необходно да решаваме спор кој може да продолжи деценија и повеќе. Спорот кој од кого потекнува, каква е македонската, каква е бугарската страна, кој кого манипулира, тој спор нека се продолжува. Македонските експерти пак со различен став. Не сакаат да прогнозираат за датум во декември поради тоа што сметаат дека барањата на официјална Софија ќе немаат крај, а дополнително се косат и го кршат преспанскиот договор кој е поддржан од сите меѓународни фактори. Според македонските експерти, новите барања за 5+1 точка, но и сите стари и дополнителни барања од Бугарија имаат врска и задираат во македонскиот идентитет. Не се зборува воопшто за барањата што ќе стои во преговарачката рамка, односно дали зборуваме за текстот на преговарачката рамка таква каква што е. И второ, значи првата меѓувладина конференција потенцирам е само представување на преговарачката рамка. Има на тамошни барања за втората владина конференција. Едно од барањата што се споменува, тоа е промената на односно прилагодувањето на содржината на наставните програми на Македонија со Бугарија, што всушност не е формулација од договорот. Ристевска смета дека македонската страна прави стратешки грешки во преговорите со Софија и дополнително е нејасно што всушност ќе добија Македонија. Бугарскиот државен врв минатата недела информираше дека протоколот кој што е основа за продолжување на разговорите се состои од 5+1 точка за краткото и долгото име на државата, спречување на говор на омраза, рехабилитација на жртви на комунизмот, поголем ангажман на комисијата за историски прашања, немешање во внатрешните работи и вметнување на бугарите во македонскиот устав.